Делчевскиот афорист и Чармиле Георгиевски денес и официјално ги објави резултатите од меѓународниот конкурс за карикатури и афоризам на тема «Внимавај човек». Првата награда, златната плакета на фестивалот, ја освои познатиот црногорски карикатурист Дарко Дрлевич. Втората награда, ја освои Олексис Кустовски, моментно еден од најголемите светски карикатуристи. И третата награда замина во рацет исто на едно големо име од областта на карикатурата, Клаус Питер. Жирито ова година одлучи да додели дури 10 дипломи, 10 специјални награди. Во категоријата на афоризми, првата награда за текст ја добива Александар Чотрич од Србија. Втората награда на наше задоволство е кај Витомир Долински, афористичар од Македонија. Жирито поради изедначен квалитет одлучи да додели две трети награди кои одат во раците на познатите српски сатиричари Владимир Драмичанин и Владица Миленковиќ. Неуспешните пристигнати карикатури и афоризми Општина Делчево во иднина планира да ги спакува во форма на електронска публикација, а планирано е организирање на ликовни изложби во соседните градови. Ке се реализира изложба на најуспешните карикатури, избрани од стручната жири комисија и Општина Делчево, која што покрај во Делчево ќе биде понудени на околните општини во регионот за представување на фестивалот. Ќе биде подготвена електронска публикација од пристигнатите карикатури и афоризми и останати промотивни материјали за Општина Делчево. Иако за вечерва беше предведен и меѓународниот фестивал на карикатури и афоризам Пијанес 2015, сепак истиот се поместува за месец септември кога ќе се одржи во рамки на манифестацијата Пијанечки денови на Сливата. Главната гала вечер на афоризми со оглед на сатиричниот и афористичниот карактер планирано е како и минатата година традиционално да се одржи во септември, за што јавноста ќе биде дополнително известена. Инаку годинава меѓународниот конкурс за карикатури и афоризам на тема Внимавај човек се реализира во рамки на одбележувањето на 24 мај, денот на сесловенските браќа и просветители Свети Кирил и Методи, кои воедно се и покровители на Општина Делчево.